Давањето име на детето е сладка мака на секој родител. Ретки се оние кои ги користат традиционалните имиња. Младите родители се почесто ги користат кусите и модерни имиња, но дали во Битола е така? Кога очекувате бебе, едно од нештата кои ви предизвикуваат возбуда е изборот на име на новиот член во семејството. Веќе го знаете полот, но сега доаѓа тешкиот дел. Да се одлучите за име кое вашето дете треба да го носи цел живот. Некои родители сакаат на своите деца да им дадат долги имиња, додека пак други се решаваат за куси варианти, посебно ако има долго и впечатливо презиме. Современите родители многу истражуваат какво име му даваат на своето дете. Значи, секое име има етимолошко значење и своја смисла. Еве да почнеме, например, од оние во Библијата, например, не случајно Ева, се вика Ева, бидејќи Ева значи живот, во смисла од неја ке излези понатаму животот. Или Давид, што значи возлюбен, омилен, така и било, така е. И Никола, да речам, еве, тој познат светител Никола, значи победник на народот. И колку е интересно кога детето или човекот носи едно вакво име, што од почеток е нешто добро. Но вака гледано, дружејки се со луѓе, мислам дека се уште популарно име Марија, например, Никола, Андреј. Од овие да речам тие имиња што ги имаме од порано, значи би рекол дека моментално ќе се популарни Христијан, Христина, Михаил, Михаела, значи Јован, Јована, но исто така може да кажеме дека има на голема промена во однос на имињата што се дава. На пример, одредени имиња како да ги снема, не ги слушаме повеќе. На пример, Билјана, Зоран, Горан. Традицијата за давање на имиња од баби и дедовци веќе и не е актуелна. Современите родители се повеќе се информираат за значењето на имињата пред да им ги дадат на своите деца, но верските имиња сепак остануваат тренд. Порано беше многу актуелно да се дават имиња на дедовците. Тука имавме една интересна ситуација. Еден човек живеј два века, но мислам дека таа пракса некако сега се отврди, некако се дават нови имиња, значи кои ги немало во фамилијата претходно. И во однос на тоа сега имаме некои влијанија веројатно од запад, од не знам од каде, некои нови, каде што имаме многу кратки имиња, кои имиња кои никогаш не сме ги имале овдека. Но исто така имаме втора варијанта како се дава име, е кога, значи, тоа е многу често, вервајте, значи, кога ќе се роди детето, се гледа во црковното календарче, значи, кој празник е, и луѓето сакат да се поврзат со некој голем светител, и тоа е, значи, дело нашата љубов кон светителите. Како што изминуваат годините, верувањата полека се претворија исклучиво во символика. Меѓутоа, многу родители денес внимаваат на значењето на името на своето дете. Не поради празноверие, туку поради желбата името да има некаква длабока смисла за нив и за нивното бебе.